Јас имам мешано етничко потекло. Меѓу моите предци има Албанци, Турци, Хрвати. Подлабоко во минатото моите предци влечат корени од Блискиот Исток до Италија. Еден мој пријател, писател од Белгија, го нарече тоа салад macédoine во една своја книга за Балканите. Цел живот сум опкружен со луѓе од најразлично потекло. Говорат на различни јазици, одат во различни храмови, некои се атеисти, некои верници. Доаѓаат со различни навики, обичаи, од различни култури, слушаат различна музика. Го прошетав светот каде што луѓе од најразлични култури, етнички заедници и раси живеат и работат заедно. И тие свои разлики ги користат за да бидат подобри и поуспешни во својата работа и во својот живот. За секој од нив има повеќе можности кога живеат и работат во средини каде што има различни луѓе од различни култури кои говорат на различни јазици, од различни раси. Мојот живот е исполнет со убавините на мешањето на луѓето од најразлични потекла. Секој ден учам нешто ново. Секој ден учам како да се ставам во чевлите на другиот со различно потекло, како да му помогнам, како да добијам некое ново знаење од тој другиот човек со друго потекло, со различно потекло. Учам како да ја разберам маката на другиот, за да помогнам. Учам да ја разберам среќата на другиот, за да можам да се придружам кон таа среќа. Тоа се луѓе кои се различни, кои имаат различни обичаи, различни култури, говорат различно, се однесуваат различно, доаѓаат од различни места низ историјата, за да се спојат во една убава, богата заедница во која секој од секого може да научи, да добие и да даде по нешто. Човек што знае, учи и дознава за другите луѓе, за луѓето од различни култури, од различни заедници, од различни вери, тоа е слободен човек. Таков човек има повеќе можности да постигне успех, да ги надмине предизвиците во животот, да им помогне на другите луѓе. Таков човек може полесно и почовечно да живее, да се задржи на висините на човечноста. Низ лични примери и животни искуства, како мои, така и на другите луѓе, научив дека всушност не постојат разлики и граници меѓу луѓето, туку само можности за збогатување. Збогатување на духот, збогатување во секоја смисла на зборот. Секој од нас длабоко во себе носи една топла човечка насмевка и радост на постоењето. Топлината и човечноста е иста кај сите нас. Само треба да ја откриеме. За мене, ѕидовите се врати кон непознатото. Ако незнаењето е ѕид, тогаш знаењето, запознавањето меѓу луѓето се портите кон убавината, убавината на постоењето, убавината на тоа да се биде човек. Разликите меѓу луѓето се како брегови на континенти кои уште не сме ги откриле. Затоа треба да запловиме и да ги откриваме тие нови континенти. Секој човек е нов континент. Од каде и да доаѓа, каков и да е, со какво потекло и да е, тоа е еден нов, убав континент кој можеме да го запознаеме, во кој можеме да живееме, да се населиме и тој да се насели кај нас. Со почитувањето на различностите меѓу луѓето и заедниците, секој ден го правиме овој свет подобар и за идните генерации. Секој ден имаме шанса да направиме нешто добро. Секој ден имаме шанса да промениме нешто во светот. Направи промена, почитувај ги различностите.